Општествено одговорната кампања на Макпетрол ги проширува своите активности и во општина Виница. Во рамки на Крени глас против врсничко насилство, учениците од образовните установи во оваа општина ќе имаат можност да учествуваат во работилници за подетално запознавање со проблемот со булингот. Соработката со компанијата беше одбележена со потпишување меморандум од градоначалникот Миле Петков и членката на управниот одбор и директорката на компанијата Марија Јосифовска Спасовска. За училиштата Макпетрол ќе испечати и едукативни материјали. Општините Битола, Штип, Бутел, Петровец и Чичер Сандево изминатиов период се приклучија на Крени глас против врсничко насилство. До крајот на 2023 година, компанијата потпиша меморандуми за соработка со Центар, Аеродром, Гази Баба, Гевгелија, Демир Капија, Куманово, Карпош, Кисела Вода, како и Ѓорче Петров. Заедно со Виница, вкупниот број на вклучени општини сега е 14. Работилниците против булинг досега опфатија повеќе од 40 основни училишта и неколку илјади ученици кои што се стекнаа со знаење за оваа алармантна појава.